Во најновиот извештај на Freedom House за слободата на печатот, Македонија од групата делумно слободни падна во групата неслободни земји. Тоа е поради обелоденувањето на масовно и нелегално прислушување новинари од страна на владата, корупцијските врски меѓу функционери и сопственици на медиуми, како и зголемените закани и напади врз медиумските работници. Всушност, Македонија е единствената земја во регионот заедно со Турција, која е во групата неслободни земји. Сите други се во групата делумно слободни. Исто така Македонија е една од земјите кои во минатата година забележале најголеми падови. Меѓу нив се Турција, Бангладеш, Бурунди, Франција, Србија, Јемен, Египет и Зимбабве. Нападите врз новинарите во Западен Балкан придонесоа за севкупниот пад во слободата на медиумите во регионот. Македонија беше причина за известна тревога по откритијата дека владата прислушувала. И она што ние исто така го видовме во Западен Балкан е насилството врз новинарите и во земји како Хрватска, каде што порано немаше тако висок степен на насилство како на пример во Црна Гора. Изјави за нашето радио Елен Агекијан, истражувачки аналитичар во Freedom House. Сериозни прашања остануваат и околу тоа дали владите на овие земји се искрени во нивните изјави за посветеност према европските норми за слобода и независност на медиумите. Во Турција власта ја искористи состојбата со реалните закани за безбедноста за да интензивира својата репресија врз медиумите. Во извештајот на Freedom House, насловен Битката за доминантна порака, се оценува дека слободата на печатот во светот лани се намали на најниско ниво во последните 12 години. Тоа е последица на обидите на политичките, криминалните и терористичките сили да ги замолчат медиумите во нивната поширока борба за власт. Силите против слободата на печатот беа најсилни на Блискиот Исток и Турција, каде што владите и милитантните групи вршеа притисок врз новинарите и медиумите да заземат страна, создавајќи клима на или сте со нас или против нас, вели Дженифер Данам, директор во Freedom House, додавајќи: слободата на медиумите не е намалена само во репресивните општества, туку и во Европа. Тие во поголемиот дел од Европа мораа да се соочат со нови закани од терористите, како и нов надзор и безбедносни закони кои можат да попречат нивната работа. Политичките лидери во Полска, Унгарија, Србија и други земји бараа поголема контрола врз националните медиуми, вели Данам. Само 13% од населението во светот ужива во слободата на печатот, односно, каде што покриеноста на вести е стабилна, безбедноста на новинарите е загарантирана, државните упади во медиумските работи се минимални, а печатот не е предмет на тешки правни и економски притисоци. 41% од светската популација има делумно слободен печат, а 46% живее во неслободни средини за медиумите, оценува Freedom House.